Писателката Христина Илиева од Кучани во петок ја промовира својата прва книга со наслов во потрага по себе. Книга за која вели дека ја посветува на незиниот син и на сите самохрани родители во светот. Имам учествувано на повеќе ликовни литературни надпревари до сега, дори и надвор Македонија освоено и доста награди интернационални. Меѓутоа, како авторско дело, ова ми е дебютанско дело. Оваа книга е прозно-наративен текст кој содржи есеј, два циклуси поезија и поема. И ја посветив на син ми и на сите еднородителски семејства, посебно на самохраните мајки, затоа што јас покри титулата интелектуалец, ја носам и титулата самохран родител. Всушност да ја разбиеме стигмата дека ние сме најаки луѓе, всушност ние напротив водиме битка со самите себе, водиме битка со околината која постојано се обидува да не стави во некои шаблони, со видливи и невидливи бариери, буквално сите битки што ги водиме низ животот, нели многу потешко е да се искаже сето тоа, а многу полесно е да се запише и да остави трага и се надевам оваа порака ќе стигне секаде каде што треба и ќе биде потик. Имам и други објавени дела, се надевам, ке стартуваме добро, пак има можност и нешто друго да прочитате од мене. Промоцијата е закажана за 18 часот во библиотеката Искра, а авторот ги поканува сите заинтересирани граѓани и любители на печаниот збор да ја посетат и да го прочитаат незиното дело.